Незадоволството од скапата цена на електричната енергија и укинувањето на евтината дневна тарифа, граѓаните имаат можност да го изразат секој работен ден во просториите на подрачното одделение на Државната изборна комисија во општина Тетово. Акцијата, која започна на шести месецов, ќе трае до крајот на јануари до година. Тетовци се жалат дека со повисоките цени на струјата поскапеле сите производи, но поголемиот дел од нив не знаат каде можат да го изразат тој револт. Дали знаете дека во Тетово се собираат потписи за да се намали цената на струјата? Не знам, тоа не знам. Дали струјата е скапа? Е, остај не. Оу, огин, огин. Огин, огин. Скапа е. На што се греете вие? На термо. И ќе го наполниме и не смееме да дуваме. Ќе мрзнеме во облечени. За да не трошите многу струја? Да не трошиме, што да правиме. 5000 сега имаме да плаќаме, а пензија ни е толка. 7000 пензија ни е. Скапа, нема луѓе паре да плати. Особено скапа е ова ДДВ и едно нешто што е 33%. Ова доаѓа скоро половина повише од струја што трошим. Тоа е. Доаѓаат ли сега високи сметки? Да. Во зима? Доаѓа, да, доаѓа. Дали знаете за граѓанската иницијатива Аман, што протестираат? Знам. Знам. Дали знаете дека собираат потписи во Тетово за закон? Знам. Сте дале ли потпис? Сте биле ви? Не. Знаете ли каде е тоа? Не знам. Не знам. Према овие плати што ги имаме е скапо. А затоа треба да се врати на старата. Дали знаете за граѓанската иницијатива Аман, што протестираат против поскапувањата? Знам. Сум слушал преку телевизија. А сте слушнале дека во Тетово собираат потписи токму за намалување на цената? Сум слушал. Сте биле? Знаете каде се даваат потписи? Не знам, али сум слушал дека е. Каде е? Скапа е. Превише скапа е. Имаат ли граѓаните доволно пари да платат? Да ти кажем искрено, немаат. Проблем е. Превише е скапа. Дали знаете за граѓанската иницијатива Аман, што протестираат против поскапувањата? Не знам толку, да ти кажем, искрено. Успевате ли да платите? Па ќе мораме, што да правиме, спротивно ќе ти го вукли, ќе ти ја скина и готово. Од граѓанската иницијатива Аман се задоволни од досегашниот одзив и од собраниот број потписи, со кои треба да се издејствува измена и дополнување на актуелниот закон за енергетика. Од шести овој месец па до крајот на јануари, граѓанската иницијатива Аман собира потписи за измена и допуна на Законот за енергетика на Република Македонија. До сега собрани се околу 100 потписи од граѓани, а евидентно е дека во последните денови има поголем интерес на граѓаните. Потписите се собират во подрачното одделение на Државната изборна комисија, соба 42. За да се изнудат измени во законот, потребно е до крајот на јануари на ниво на Македонија да се соберат 10.000 потписи, пошто списокот понатаму ќе биде предаден во собраниска процедура. Граѓанската иницијатива Аман бара да се укине ставката ангажирана моќност од 33%, да се врати евтината дневна тарифа, да се запре приватизацијата и докапитализацијата на целиот енергетски сектор, да се инвестира во одржливи извори на енергија и да се врати цената на струјата на ниво од 2008 година. Со приклучување кон оваа акција, гласот против поскапувањето на енергенсите, тетовци го кренаа и пред четири месеци. Протестот започна на градскиот плоштад, а потоа продолжи по градските улици.